Православните верници денеска го празнуваат Свети Трифун. Традиционално на овој ден, лозарите ги попрскуваат лозијата со светена вода и за прв пат во годината ги закројуваат лозовите гранчиња за родот да биде добар. Лозарите се надеваат дека нивниот светец заштитник ќе им помогне грозјето да биде благо, а бочвите полни со вино. Денеска осветување и закројување на лозијата организира и одаде лозар Пелистерка. За заштита организиравме закројување на лозијето на нашите плантажи. Оваа година лозар Пелистерка ќе има некаде околу 230 хектари под лозови плантажи, 80 хектари вишна и 100 хектари ќе има полјоделство. Од сортите на лозије ги имаме Ризлинг, Бургундец, Мерлот и Хамбург. Според народните верувања, ако на денот на Свети Трифун врне дошт или снег, годината ќе биде плодна, а ако е ведро, сушна и јалова. Денеска врнеше, а на плодна и берикетна година се надеваат и од Аде Лозар Пелистерка. Во последно време знаете дека интересно станува виното и почнуваат да никнуваат многу винарски визби, што дел од нив извезуваат, дел за домашниот пазар, меѓутоа добро е сите да има и конкуренција и оно што е квалитетот да излези на површина. За во иднина планираме да ја обновиме винарската визба, да ставиме, да засадиме нови лозови, високо квалитетни лозови посеви, па така во иднина да вадиме и по-квалитетно вино од досегашното. Свети Трифун според преданијата живеел во третиот век. Тој имал чудесна моќ да лекува голем број болести со молитви. За време на владењето на римскиот цар Даци, Трифун бил мачен и откако не се откажал од христијанството, бил убиен.